Лионс клубот од Кавадарци продолжува со својата хумана мисија. Како што ветија пред Нова година, денеска тие ја спроведуја практично акцијата за организирање на екскурзија за децата од Кавадарци од домот без родители. Оваа екскурзија ќе се изведува во Охрид, според планираното, треба да се посетат различни знаменитости со цел да се запознаат со историјата и убавините на Македонија. Во изјавата за РТК.МК, Верка Јованова од Лионс клубот Тиквеш рече дека ќе ја продолжат својата мисија за помош на ваквите и слични наши сограѓани, а кога се работи за децата, тогаш хуманоста уште повеќе доаѓа до израз. Лајонс клуб Тиквеш Кавадарци денеска е овде да ја реализира својата активност која му е предвидена во годишната програма за работа на клубот и во соработка заедно, како што ветивме во предновогодишните празници, во соработка со локалната самоуправа и Советот на општина Кавадарци, ја организираме оваа акција. Децата, тоест од домот без родители во Кавадарци, ќе одат на екскурзија во Охрид, ќе посетат различни знаменитости, ќе се запознаат со историјата на Република Македонија и се надеваме дека оттаму ќе донесат прекрасни спомени кои ќе им траат долго време и ќе имаат позитивна енергија долг период.